Занемарувајќи ги болестите на усната празнина и забите, младите, тврди денеска за телевизија Стар оралниот хирург доктор Киро Папакоча, најмногу ги посетуваат стоматолошките ординации поради естетски интервенции на забалото и устата. Во последниве години сѐ повеќе застапени се, како што спомнав, естетските интервенции, како на меки, така и на тврди ткива, поставување на дентални импланти, секако нивно протетско санирање на тие дентални импланти, со правење на естетски, колку што може подобри реставрации, односно да се замени она што е загубено претходно. Советот на Папакоча е дека ниту во еден случај не треба да се игнорираат познатите болести на забите и усната празнина. Тоа се: Секако најраспространето заболување е кариесот. Покрај кариесот следуваат пародонтопатијата и ред други заболувања кои што се секако цел на испитување, третман од различни специјалности. Секоја промена на забите, но и во усната празнина треба да се алармира кај стоматолог, препорачува Папакоча, потсетувајќи дека редовното одржување на хигиената на забите и устата е основа за одбрана на секаква инфекција или болест.